Малата Валерија Зафировска е испуштена од болницата во Истанбул, каде успешно и беше отстранет туморот на мозокот. На 14 декември, детето со нејзините родители се враќа дома. Во меѓувреме, тие ги чекаат резултатите од биопсијата, по што треба да се препише и терапијата која детето треба да ја прима. 98 проценти од туморот е отстранет без да предизвика компликации на десната страна, рака, нога и говор. Според биопсијата ќе знаеме со каква терапија ќе се лечат тие 2 од 100. Кажа мајката на Валерија, Марина. Таа додава дека она поради што се одлучиле детето да се оперира во Истанбул е што во Македонија им кажале дека ќе отстранат само 70 од 100 од туморот, а Валерија ќе биде со оштетен центар за говор и со парализирана десна страна. Терапијата Валерија исто така ќе ја прима во Истанбул, а на 14 декември треба да се вратат во Македонија. Во меѓувреме, детето се чувствува одлично и таа добро закрепнува по операцијата.